Во Купиден помини стратегијата на политичките елити. Не може да се најде простор за академските сугестии според кои партиите треба да го развиваат своето шесто сетило или да го ослободат третото око. Грешките што се прават имаат причинско-последична врска со неговото отсуство. Коронавирусот испадна крај на декември. Ако бевме малку нашиве, ако беа видовити, и ако ги слушаа странските коментари, и ако ги слушаа предвидувањата на странските експерти, ние сигурно не требаше да донесеме одлука за предвремени избори. Но постојат такви кои имаат предиспозиции или добар тренинг со кој може да ги стават во ред состојбите. Не во таков како што реално треба да биде, туку во оној што некому би му одговарал за да ги оствари своите зацртани цели. И да бидам искрен, пошто јас во таа област малку и психолошки се бавам со некои трикови еристички како се замајува јавноста. Тоа, на пример, во голема мера би било од помош на патриотски настроените кандидати на парламентарните избори кои не сакаат да и припаѓаат на северџанската банда, ма немаат проблем да седнат во фотељата, до која освен потребниот глас е потребно да се има и свидетелство за изборот во кој е утврдена припадноста кон државата. Мене ме боли тоа што некој сака оваа моја држава да се вика по негово. За мене е Република Македонија. Решенијата што ќе ги добиете ако станете пратеник ќе бидат Република Северна Македонија. Видете, ние мораме да живееме, не смееме да му оставиме на некој со неговиот хир што направил глупост да одиме вон тоа. Каприците се проблем, особено кога се акцентираат како предност, а не како мана. Да се биде татко на еден град, значи дека треба да се биде со семејството кога му е тешко. Тоа се елементарни принципи кои не се законска обврска, туку се морална дилема која мора да биде решена во корист на скопјани. Кога не можете да најдете забелешка за работата на градоначалникот, ќе изместиме тезата зашто градоначалникот бил во своја куќа. Ако неговото отсуство можеби не беше толку забележливо, од некој друг постојано се бара да биде на местото на случувањата, но тој дури и тогаш е отсутен. Па изгледа дека е потребна дополнителна едукација за тоа како функционира системот. Во објектите, значи, надлежна е во угостителските објекти и во маркетите државниот просветен инспекторат. И на крајот, кога е во прашање вистинската и стварна и местна надлежност. Колку од народот носеше заштитна маска, колку беа групировките и колку излезете вие пред вашата зграда кај што живеете во вашето маало, ќе видите колку тоа се почитува. Не комисија, Господ да ви дојде овдека, не може да помогне ако никој од народот тоа не го почитува. Многу малку е потребно никој да не се разболи. Доволно е само да се биде здрав во главата.